Дури 11,2% од брачните двојки што решиле да се разделат го прават тоа во декември. А постериори, брачните советувалишта имаат полни раце работа. Вчерашни беше во посета на еден брачен советник Априори. Само да ве информисам дека заради контрола на квалитетот овој разговор ќе биде снимен. Јас немам проблем за убаво општество и слично, нели? Се се снима сега, така да нема проблем. Ова ни е сесија број 132 и како сме денес? Има ли некој напредок, мислам, во домашни услови? Семејно насилство и општествено насилство. 27 години сме заедно, ма тепа, расипи куќа она, расипи куќа. Значи, огромни разлики има меѓу нив, они не живеат веќе заедно, има непомирливи разлики, али еве, од Европа ни платија 150 сесии као да ги смириме. Во ли е тело да се помириш? О, лепо, види ја. Стано, тој. Одма раката. Тој реши да си го смени презимето. Сега ради него и ја треба да го менам. Добро, ја не знам они како живееле заедно. Толку се различни, диаметрално, да не речам трансверзално. Добро, да одиме по ред. Дали имате некој нешто заедничко, заеднички имот? Шо имаме? Една гарсонјера, едначка е делена, сега треба па да ја делиме. Шо ќе остане од тоа? Шо ќе остане? Дел од имотот ни е замрзнат, он не ни може да се дели. Имаме и офшор, додуша, ама тоа нема врска сега. Тоа моја Добро, работа си. Мислам, овај, мислам, не е добро, али да видиме што може да се учини. Мора да ги помириме, пошто деца страдаат. А мене ме интересира како ваши деца реагираат на ова што вас ви се случува. Како да влијае? Децата избегаа од нејзе, она дома направи едно ужасно општество и слично, нели? И децата зема и избегаа од држава. Гледам, па ради тебе се утепаа од враќање. Јас сакав и трето дете, ама овој нејќе. Дека бе трето дете? Ние тие што ги имаме не може да ги задржиме, трето дете. Добро. Јас ве саслушав вас, сега вие мене да ме саслушате. Пази сега докторски каков клизачки им улетам. Развод. Значи за вас е само развод. Па јас не знам, бре, ова ние 150 уште сесии да имаме, само се вртиме у круг, бре. Ма што сака, нека биде, и деца нека идат у п***ку материну и све, вие не сте за заедничко живеење, ве молам, вашето време истече, ве молам, Чеки, бе, докторе, убав ден. Молам ви се, чеки за децата. Немојте, докторе, ве молам, ако треба и во станот ќе се вратам, немојте. Еве, еве, јас и рака ќе дадам, двете раце ќе ги дадам. За децата. Само немој да ме тепаш. Децата заедно ќе ги тепаме, тебе нема. Ќе ги тепаме децата. За убаво општество мора да јадат ќотек и децата. И слично, нели? Се извинувам, да не знаеш ти каде е Тетекс? Па ја ќе ти кажам, јас знам. Значи, они имаат киоск одма тука кај Holiday Inn, имаат низ турска чаршија две продавници, изванредни кебапчиња и хамбургери, све. Имаат наградна игра. На 25 децембар има излекување на три айфона, одлична можност. Важно е да се сакаат родителите, а децата ќе се снајдат, или вице верса, или само вице. Е, кога сме кај вице, слушај еден виц. Си биле Джеймс Бонд и Вицето Заев. И се запознават и Бонд му вика: "My name is Bond, James Bond." А на тоа му вика: "То, Вицето." Добар е, шо? Режи, ако може да пуштите еден джингл да се соземам.